од општествено одговорните компании донираат за Кумановската болница. Овој пат донацијата е конкретно за вашето одделение. Како ги поздравувате ваквите донации и ваквите заеднички координирани акции? Пред се голема благодарност на Аптеки Кајзер, кои како општествено одговорна компанија овој пат решија, значи, дел од средствата кои ги имаат да ги донираат на инфективно одделение. Знаејќи дека сите сме потенцијални пациенти во оваа болница, а пред се голем дел од граѓаните завршуваат и на инфективно одделение, ова уште повеќе ни значи, затоа што секогаш има потреба од одредена донација, односно одредени средства за нормално функционирање на инфективното одделение. Се надевам дека оваа акција ќе продолжи, како што рекоа претставниците од Кајзер аптеки, дека ова е само прв дел од донацијата. Им благодарам пред се на нив како општествено одговорна компанија, а потоа и на сите граѓани кои се вклучија во оваа акција, купувајќи, набавувајќи производи од Кајзер аптеки. Се надевам дека и другите општествено одговорни компании, дека и другите компании, значи, ќе се вклучат во вакви акции и ќе донираат дел од своите средства на, еве, да кажам општо, на нашата болница како таква, затоа што Општа болница Куманово опфаќа еден голем број на пациенти, значи покрива еден голем регион на жители. И ако земеме во обзир дека тоа е регионална болница, дека тука доаѓаат пациенти и од Крива Паланка, и од Кратово, потребите се, значи, и значењето на вакви донации се навистина значајни и големи. Уште еднаш благодарност. Да кажа ја нешто, може.